Ние располагаме со една многу сомнителна база на податоци, односно на мерења кои што се направени, кои што се операционализираат понатаму преку изработка на различни развени документи и соодветно на тоа и развените документи не можат да бидат развоен план за воиднина. Тоа е огромен проблем и затоа спомнавме дека ние, за разлика од Софија што видовме, немаме некаква прецизна база на податоци, односно сублимирање на моменталната состојба во која се наоѓа градот и соодветно на тој плановите представуваат единствено планови за раст на град, а не и за менаджирање на јавниот интерес. Колку тие податоци и помагаат на Софија за денешниот нејзин развој? Многу. До преди една-две години, буквално многу скоро, ситуацијата во Софија беше истата, дека се собираха податоци само во определени части на администрацијата или само при инвеститори. Тоест, немаше едно централизирано обобщаващо разбиране за важността на податоците и за ползата, която имаме от податоците. От известно време со Визия за София, тоа е от година и половина, работиме именно по събирането на максимално много податоци за свете сфери на градот. Не само простор, ами икономика и култура и управлението на градот, како се реализира. И во този смисъл излизат от анализите, кои се правят, излизат основите, на кои може да се правят политики. И то и за политичарите вече е интересно, затоа што те имат сега материал, со кој могат да работат по-добре. Но това е от скоро, както вече казах, от една-две години е тая тенденция. И е добре дека се развива, но имам нужда от все още много убеждаване. Още много люди не разбират защо трябва да се събират податоци. И експерти, странно, но да, и политичари, и граждани. Има още много место, простор за убеждаване, защо е важно да събираме податоци и какво се получава на тая база.